Вие сте на програмата на КТВ, во продолжение следуваат вестите. 4 февруари 2021 година. Вчера лозарите, винарите и Министерството за земјоделство ја одржаа првата средба. Се договара стратегија за како ќе се одвива годинава откупот на винско грозје. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Арјанит Хоџа вчера во спортската сала Јасмин Борис Трајковски во Скопје ја имаше првата средба со лозарите и представници на винарниците пред почетокот на сезоната со цел на времено информирање и заеднички активности за успешна година. Како што вети министерот Хоџа, по завршувањето на целиот процес на исплаќање на финансиските средства за лозарите, веднаш ја реализираше најавената средба. Минатата година ги исполнивме сите ветувања во врска со финансиската поддршка кон лозарите. Ова е прв состанок, а ќе следат и други. Воспоставуваме диалог помеѓу лозарите и винарниците во врска со тоа каква година сакаме да имаме. Се заложија сите винарници да дадат извештај за тоа колкава ќе биде нивната потреба за грозје оваа година и нивните сугестии за тоа како треба да се одржи грозјето за оваа година да имаме подобар квалитет. И верувам дека веќе на следниот состанок ќе имаме конкретни чекори за тоа како постепено до успешна година, изјави министерот Хоџа. Ваквата вклученост и партнерски однос на Министерството е решение за добри и позитивни резултати. Продолжуваме заеднички да се соочуваме со сите предизвици преку постојано комуницирање и одржување на конструктивни средби, велат во соопштението од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Повреден работник во фабрика во Кавадарци, пожар во куќа во Кавадарци, настани од билтенот на МВР. Околу 15 часот и 30 минути во текот на вчерашниот ден во полициска станица Кавадарци било пријавено дека КТ, 36 години, извршувајќи работни задачи во фирма во Кавадарци, се повредил. Лицето е пренесено во болница во Кавадарци, бил извршен увид на местото на настанот. Во билтенот исто така е регистриран и пожар во Кавадарци на улицата Димката Габерот, вчера околу 4 часот. Пожарот е во куќа во кој не живеел никој, собственост на РВ 59 години. Пожарникари од Кавадарци го локализирале пожарот, бил извршен увид на местото на настанот. Во периодот 3 и 4 февруари годинава за непочитување на уредбата за носење на лична заштита евидентирани се 50 лица, и тоа 37 во Велес, 8 во Кавадарци и 5 во Неготино. Против овие лица ќе следуваат соодветни мерки. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски најавува дека годинава фокусот ќе биде на проектите за изградба на магистралните гасоводи, а општините ќе работат на проекти за секундарните мрежи. Тој најави дека е одобрен и значителен проект за општина Кавадарци. Преку КФВ банка даваме целосна поддршка и веќе дадовме одобрение за реализација на еден многу значаен проект за граѓаните на општина Гевгелија и на општина Кавадарци, кои што аплицираа заеднички, и проектот од некаде над 4 милиони евра за двете општини веќе е одобрен, ќе биде распишан некаде во март месец од страна на општината и ќе бидат решени големи и значајни прашања во делот на водоснабдувањето и одведувањето на отпадните води, и во делот на гасификацијата секако имаме доста значаен проект на магистралниот гасовод, кој што имаме веќе готова проектна документација, студија за заштита на животната средина, и нашите очекувања се дека во текот на летниот период ќе се извади одобрение за градење, за да биде распишан и тендерот за изградба некаде до крајот на оваа година за кракот од Неготино до Гевгелија, со што ова ќе биде и уште еден чекор кон поврзување со интерконекторот со Грција. Во текот на наредниот период секако општините ќе работат и на проектирање и на секундарните мрежи, но наша обврска е да ги решаваме магистралните гасоводи како министерство и преку НЕР заедно да ги отклонуваме сите прашања. За мене е многу значајно што во текот на оваа година ќе завршат и изградбите на двата краци кон Битола и кон Гостивар, и ќе се фокусираме и на останатите значајни проекти во делот на магистралните гасоводи низ државата. Продолжуваме со работа активно. Пандемијата ќе ја победиме само со инвестиции, со реализација на многу капитални значајни објекти за граѓаните и за државата.
Продолжуваат консултациите на Министерството за образование и наука со компаниите, стопанските комори и локалните самоуправи за потребата од отворање на нови профили и паралелки во средните стручни училишта низ државата од идната учебна година. Денеска на ова тема се дебатираше и во Кавадарци. Министерката за образование и наука Мила Царовска имаше работна средба со градоначалниците на Кавадарци Митко Јанчев и Неготино Тони Делков, како и со представници на локалните компании во процесот за дизајнирање на наставни програми и уписни политики во средните стручни училишта, прилагодени на потребите на компаниите. Најнапред сакам да ги поздравам напорите кои што ги прави Министерството за образование за спроведување на значајни реформи како во основното, така и во средното образование. Од денешната дебата, на која ќе се присуствува заеднички со директорите на средните училишта, како и представници од бизнис секторот, очекувам да ги согледаме реалните потреби од квалификуван стручен кадар за овој регион кој ќе кореспондира со потребите на пазарот и на трудот. По направените анализи и по завршувањето на овие дебати ќе се добие реална слика за потребите од нови профили на кадри, како и потреба да има до квалификување на постоечките во овие гранки од бизнис секторот каде што е потребно. По ова прашање, голема е и улогата на стопанските комори, кои всушност треба да бидат поврзување на образованието со бизнис секторот и обратно. Исто така сакам да го поздравам и одзивот на кавадаречките фирми и фирмите од регионот, кои ќе присуствуваат на денешниот настан. Тие ја согледуваат нивната потреба од стручен и квалификуван кадар и потребите од реформите во средното образование, од чие имплементирање ќе добијат профили кои им се потребни, а со тоа ќе се намали невработеноста на овој регион на наше задоволство и така да имаме значителен мал процент. Сакам најпрво да ја поздравам оваа иницијатива за предвремено увидување на потребите на образовниот сектор во наредниот период или во наредните години. Ја поздравам оваа иницијатива од име на Општина Неготино и по добивањето на насоките од страна на Министерството. Општина Неготино стапи во контакт со голем дел од компаниите, имајќи во предвид да ги профилираме и да дадеме на наша јасна визија каде Општина Неготино во наредниот период треба да се движи во делот на образованието. Сметам дека оваа иницијатива од страна на Министерството е благовремена. Голема благодарност до Министерката, до цело Министерство за оваа иницијатива. Сметам дека плодот од овие вакви состаноци ќе го видиме во наредните период. На овие средби кои што ги правиме како Министерство за образование и наука заедно со општините и со средните стручни училишта, кое што е под мотото Учи паметно, работи стручно, и со поддршка на швајцарската амбасада, имаме идеја да заеднички утврдиме кои се профилите кои што ќе се отворат за запишување на ученици во средните училишта во училишната 2021-2022 година. На овој начин, преку социјален диалог, утврдуваме кои се потребните работни, да речеме, позиции, кои што компаниите би ги отвориле и кои се, да речеме, училиштата, профилите што треба да ги отворат за да може да го поврземе, да ја поврземе понудата и поверувачката на пазарот на труд. И претходни министри работеа на усогласување. На овој начин сега само го спуштаме диалогот најниско или на локално ниво, за да ги утврдиме потребите и на тој начин да ги сервисираме истите тие потреби. До сега одржавме 4 средби кои што покажаа дека ова е четврта, кои што покажаа дека навистина компаниите имаат потреба да дискутираат и со Министерството, и со општините, и со средните училишта, и дека со модуларното поставување на средното стручно образование може да се направат комбинации за да профилите може да служат на повеќе компании. И на тој начин се осовременува средното стручно образование. Но Министерството не само што ќе ги прилагоди профилите на потребите на реалниот сектор, туку ќе учествуваме и со политика за стипендирање на ученичите од техничките струки, онаму каде што посебно ќе се појави потреба од воспоставување на паралелки со дуално образование или одреден период од образованието да се поминува во компанија, а одреден период да се поминува во училиште. На тој начин ќе добиеме квалификувана, но и мотивирана работна сила. Очекувам да на крајот од сите овие дебати училиштата испратат барање до Министерството за образование и наука со барање профилите кои што биле утврдени на овие средби да станат реалност во училишната 2021-2022 година.
Пред отпочнување со изградба на спортската сала во Општинското основно училиште Страшо Пинџур во Кавадарци, потребно е да се изврши дислокација на веќе постоечки инсталации. Ќе биде дислоцирана фекална канализација и водоводна линија и истата ќе биде заменета со нова. Исто така, во склоп на истите работи ќе биде изведен приклучок на водоводна и фекална канализација за новата спортска сала, информираат од локалната самоуправа. Сите вакцини против COVID-19 се безбедни, вели министерот за здравство Венко Филипче. Гледајќи не само ние, како сите земји имаат потешкоти во стигнувањето до вакцината, затоа и се активиравме и по повеќе механизми баравме вакцини. Всушност, тоа што Pfizer насекаде во светот не може да испорача доволно вакцини. Тоа што COVAX механизмот заради истиот тој проблем, што немаат пристап до доволна количина на вакцини да ги снабдат сите земји кои што аплицира во овој механизам, и тоа е работа една која што се менаџира во рамките на COVAX системот со директен контакт со компаниите, нас ни даде за право да ги користиме буквално сите можности. И сакам тука јасно да кажам, сите вакцини се сигурни, сите вакцини се безбедни. Сите вакцини се развиени на сосем безбедни платформи. И во таа смисла со кој тип на вакцина ќе започне вакцинацијата зависи од тоа со која динамика ќе ги реализираме сите овие договори, но дефинитивно почетокот ќе биде таму во тие критични групи кои што треба да имаат приоритет, а тоа се здравствените работници кои што работат со COVID, понатаму веќе направените списоци на другите категории на граѓани постари, граѓани со хронични болести, и тие списоци ние ги имаме и со име и презиме, така да многу е битно да кога ќе започне овој процес на имунизација биде безбеден и не запре. За 56% е намален бројот на загинати во сообраќајни незгоди во јануари 2020 година со најмал број на жртви, информираше денеска министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. По моето враќање во Министерството за внатрешни работи во септември, отпочнавме со низ за оперативни акции за подобрување на безбедноста на граѓаните, а една од тие акции е насочена и кон подобрување на безбедноста во сообраќајот и пред се намалување на бројот на сообраќајни незгоди со тешки последици. Анализите покажуваат дека се евидентни резултатите од засилените сообраќајни контроли. Граѓаните се подисциплинирани во однос на почитувањето на сообраќајните правила и прописи, што резултира со намалување на бројот на сообраќајни незгоди, особено оние кои што имаат потешки последици. Бележиме намалување на бројот на сообраќајни незгоди и жртви во сообраќајните незгоди во 2020 година. А овие трендови се уште повидливи и во јануари 2021 година. Се разбира на намалувањето на сообраќајните незгоди, односно подигањето на сообраќајната култура, влијаат многу фактори, но ние како министерство во овој период сме посветени максимално да ја завршиме нашата задача, и тоа како на превентивен, така и на репресивен план. А евидентно е дека резултатите се видливи и посветени сме и натаму да продолжиме со мерките со цел намалување на сообраќајните незгоди, особено оние кои што имаат потешки последици. Во јануари 2021 имаме намалување на жртвите од сообраќајните незгоди за 56%. Споредено со јануари од минатата година. Во јануари оваа година, 2021, имаме 4 жртви во сообраќајните незгоди. А во јануари 2020 година имало 9 жртви во сообраќајните незгоди. Вкупниот број на сообраќајните незгоди пак во јануари е намален за 19%. 2020 година пак е година со најмал број на жртви во историјата, 125. И доколку се направи анализа, евидентно е дека од 2017 година оваа бројка постојано се намалува.
Но ние како Министерство продолжуваме со интензивните мерки и активности за оваа бројка да биде многу помала и статистиката од месец јануари покажува дека сме на добар пат. Една од мерките со кои сакаме да влијаеме на свеста на учесниците во сообраќајот е изработката на мапа на црни точки, односно места каде во 2020 година најчесто се случувале сообраќајни незгоди со тешки последици. Апелирам до вас, представниците на медиумите, да ја споделите оваа мапа со јавноста и да ги информираме граѓаните за да бидат внимателни на овие места. А полицијата ќе има континуирани засилени контроли на овие така наречени црни точки и на тој начин ќе придонесеме да се намали бројот на сообраќајните незгоди со потешки последици или со жртви. Продолжуваме и со засилени контроли, особено на автопатите, но и на другите патишта, како и улиците во населените места. Продолжуваме да работиме интензивно. Се разбира, сакам и на вас медиумите да ви искажам голема благодарност за соработката и за следењето на нашите акцијски контроли, со што и вие имате директен придонес за подигнувањето на сообраќајната култура, затоа што само со заеднички напори и континуирано работење можеме да дојдеме до зацртаната цел по безбедни улици и по безбедни патишта за безбедна Република Северна Македонија. Против 8 лица вработени во МВР и уште 28 граѓани покренати се кривични пријави во истрагата со фалсификувани возачки дозволи. Точно е дека имаме истрага за 8 лица кои што се припадници на Министерството за внатрешни работи, кои што директно учествувале во овие нелегални активности за издавање на возачки дозволи на лица кои што немаат положено возачки испит. Со тоа се поднесени кривични пријави против тие 8 лица и против уште 28 граѓани кои што практично извршиле потикнување во однос на ова кривично дело. Секако дека истрагата продолжува, ќе се согледаат сите аспекти. Тие лица ќе бидат суспендирани од работа и секако ќе се водат и дисциплински постапки во однос на овој случај. Така да, сакам да укажам дека и јас, и раководството на Министерството за внатрешни работи сме решени да постапуваме во секој еден случај каде што ќе имаме ваков обид за било какви коруптивни действија. Дали се работи за припадници на Министерството за внатрешни работи или се работи за државни службеници во другите министерства, бидејќи навистина има такви сознанија да одредени државни службеници ја злоупотребуваат својата службена положба и овластување. Така да заеднички со јавното обвинителство ќе настапуваме и ќе ги решаваме овие случаи, бидејќи сите ние сме тука да го остваруваме интересот на граѓаните и на државата, заради тоа што пред се тие ни ја дадоа довербата да бидеме дел од државната администрација и да служиме на граѓаните. Така да ниту еден обид за било каква злоупотреба на својата положба нема да биде толериран за кого и да се работи и во која институција да работи. Протестите кои што се одржуваат, тие се демократски чин да се изрази некакво незадоволство од тоа што се случува во општеството, конкретно насочено кон било кој предмет. Меѓутоа, протестите никако не смеат да бидат нарушување на законските правила и прописи. Точно е дека е поднесена пријава и против организаторот на протестот, заради тоа што пред се не се придржувале кон мерките за заштита на здравието и при тоа не биле испрочитувани протоколите. Меѓутоа, ќе има и кривични пријави за сите оние кои што извршиле оштетување на имотот на државата, оштетување на возилата на Министерството за внатрешни работи. Секој од тие лица ќе биде санкциониран
ние работевме во единицата за насилен криминал и веќе се идентификувани и во вчерашниот ден се повикани 14 лица кои што директно учествувале во ваквите насилства кон објектите или кон имотот на државата. Директорката на управата за јавни приходи Сања Лукаревска на денешната пресконференција посочи за нови злоупотреби со државната помош за исплата на плати. Според неа, заклучно со 2 февруари оваа година, 306 работодавачи кои примиле финансиска поддршка во износ од 16 милиони 305 илјади денари не исплатиле плати за 992 работници. За декември 2020 поднесени се 13.721 барање БФП-ИП/2 на 13.160 работодавачи и е исплатено вкупно 961 милион 709.366 денари за вкупно 60.974 вработени лица. Со состојба од 2 февруари 2021 година, 306 работодавачи кои што примиле финансиска поддршка во износ од 16 милиони 305.020 денари не ја исполниле обврската за исплата на плата за 992 вработени. За работодавачите кои што не ја исплатиле декемвриската плата, изготвени се и доставени опомени за неисплатена плата. По истекот на рокот од опомената против оние кои што нема да ја исплатат платата, ќе следи спроведување на постапка за присилна наплата на платата со блокада на паричните средства на нивните трансакцијски сметки и пренос на средствата на сметките на вработените лица и на уплатните сметки за јавни приходи. Работодавачите кои што примиле финансиска поддршка за исплата на декемвриската плата, а истата не ја исплатиле, се од следниве дејности. 78 работодавачи се од дејноста трговија на мало, кои што примиле финансиска помош од 2 милиони 219.584 денари и на 145 вработени не исплатиле плата. 44 фирми што вршат подготовка на оброци и служење на храна примиле помош од 2 милиони 239.825 денари и на 130 вработени не исплатиле плата. 26 фирми од дејноста градежништво примиле помош од 944.106 денари и на 57 вработени не исплатиле плата. Тука влегуваат и дејностите транспорт, трговија на големо и мало со моторни возила и мотоцикли и услужни дејности. По региони, најмногу фирми што не исплатиле плата се од Скопје 92 фирми, Тетово 63 и Гостивар 16 фирми. По спроведените активности на Управата за јавни приходи, намален е бројот на компаниите кои што примија финансиска поддршка за исплата на октомвриската плата, а истата не ја исплатија на работниците. Од првичните 179 компании, овој број е намален на 11 компании, кои што за 34 вработени примиле финансиска поддршка од 579.639 денари. Кај овие компании во тек е постапка на присилна наплата за неисплатена плата од парични средства на трансакцијската сметка. За ноември 2020 година, од првичните 245 обврзници кои што примија финансиска поддршка, а не ја исплатија платата, бројот е намален на 24 обврзници, кои што за 50 вработени не исплатиле плата, а примиле финансиска поддршка во износ од 754.452 денари. По постапката за присилна наплата заради неисплатена плата за април, мај и јуни 2020 се намалува и бројот на работодавачи кои што ја должат платата за овие месеци, така што со состојба на 2 февруари 2021 година се уште не исплатиле априлска плата 47 компании за 102 вработени, плата за мај не исплатиле 33
3 компании за 63 вработени и јунска плата не исплатиле 54 компании за 145 вработени. Вкупниот број на компании кои се уште не исплатиле плата за 1, 2 или за сите 3 месеци изнесува 109 компании, односно 109 даночни обврзници. За овие работодавачи доставени се детални податоци во јавното обвинителство за покренување на кривична постапка и кај истите се извршени контроли во координација со Државниот инспекторат за труд. Со кредитната линија COVID-3 одобрени 2009 барања за бескаматни кредити во вредност од 23 милиони евра. Во време на здравствена и економска криза, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев продолжува со поддршка на сите погодени од корона кризата преку владините економски пакети. Нови 733 кредитни барања се одобрени преку Развојната банка од третата бескаматна кредитна линија со грант компонента која се реализира со финансиска поддршка од Европската Унија. До сега се одобрени вкупно 2009 кредитни барања со вкупен износ од 23 милиони евра. Кај одобрените предпријатија вработени се вкупно 15.197 граѓани. Со оваа кредитна линија поддржани се 1123 мали компании, 741 микрокомпанија, вкупно 106 трговци поединци и 39 кредитни барања се одобрени за занаечи. Почитувани, економските мерки на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги даваат посекуваните резултати. Пакетите економски мерки ги зачувуваат работните места и ги поддржуваат фирмите кои како последица од корона кризата трпат загуби. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како одговорна партија, останува посветена на креирање политики и мерки за полесно справување со последиците од кризата. Заради Заев и лошите политики во земјоделството, тутунот ќе остане неоткупен. Екзистенцијата на илјадници семејства на конец, обвинување од опозиционата ВМРО ДПМН. Заради Заев и неговите лоши политики во земјоделството, 7 милиони килограми тутун ќе останат неоткупени, а со тоа екзистенцијата на илјадници семејства виси на конец. Хибридниот режим удира врз секоја гранка на економијата. Изминатиот период алармиравме дека со дозволата за увоз на тутун ќе се наруши домашниот биланс и дека ќе се јават проблеми при откупот. Но надменоста на СДСМ не дозволи да не послушаат и за личен профит ја загрозуваат екзистенцијата на илјадници семејства во Република Македонија. Низ сите тутунарски региони во државата има пријавено некаде над 7 милиони килограми недоговорен тутун, за кој директна вина носи владата на СДСМ и Министерството за земјоделство, шумарство и водосопанство, бидејќи замижаа кога им се намалуваат договорите на тутунарите. Со оваа динамика на откуп, најголем дел од тутунот ќе остане неоткупен. Дополнителен проблем за тутунарите е тоа што тутунот го предадоа по историски најниски цени, а оној што ќе остане во огромен дел нема да можат ниту да го продадат. Почитувани, има уште половина месец до крајниот откупен период, а оваа количина ќе остане неоткупена. Власта не им помага на тутунарите. Цело време ги лаже и не успеа ниту да се договори со откупувачите, барем да им се обезбеди амбалажа за вишокот на тутун, а не пак да се покачи откупната цена како што изминатиот период им ветува на тутунарите. Хибридниот режим на СДСМ уште еднаш годби нашиот предлог за зголемување на субвенцијата за предаден килограм тутун, затоа што не сака решение и не сака да им помогне на тутунарите. Туку само работи за својот и бизнес интересот на луѓето блиски до нив. Апелирам уште еднаш да се престане да се користи земјоделството како монета за подкусерување и да прифати и на неколку играчи блиски до власта. Внимавајте што правите. Напасте целосно да го уништите земјоделството во Република Македонија. Нов пораз на ВМРО ДПМН во собранието со неуспешната интерпелација за Димитров падна уште еден блеф на Мицковски, пресконференција на СДСМ. Се редат поразите на докажаниот губитник Христијан Мицковски. Се докажуваат поразите на неговата антидржавна и антинародна ВМРО ДПМН.
Вчера, јавноста сведочеше на уште еден изгубен ден овде во Собранието. Наместо за потребите на граѓаните, цел ден се зборуваше за херовите на Христијан Мицкоски. Додека преку пленумот и преку собраницките комисии блокираа важни закони за граѓаните, како оние за поддршка на земјоделците, за унапредување на енергетската ефикасност, за поддршка на единиците на локалната самоуправа, вчера ВМРО ДПМН потроши цел ден за уште една пропадната интерпелација, за уште еден обид за обструкција. Со неуспешната интерпелација за заменик председателот на владата, задолжен за европски прашања Никола Димитров, деструкциите, неодговорното однесување на ВМРО ДПМН и Мицковски одново беа поразени овде во Собранието. Истиот исход ги очекува и со интерпелациите најавени за вице-премиерот Љупче Николовски и министерот за правда Бојан Маричиќ. Синоќа пропадна уште еден блеф на Мицковски и ВМРО ДПМН. На површина излезе уште една лага за наводно создавање на ново парламентарно мнозинство. Пораз по пораз, лага до лага, тоа е учинокот на партијата предводена од Мицковски. Наместо да действува конструктивно и во интерес на граѓаните, ВМРО ДПМН преку неосновани пропаднати интерпелации ја обструира работата на Собранието за исполнување на личните хирови на Христијан. Затоа, оваа партија е символ на деструкција и антидржавно однесување. Уште долго ќе останат во опозиција. 399 санкции изречени во изминатото деноноќие во земјава поради неносење на заштитни маски. Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акцијски контроли во областа на сообраќајот. Само на територијата на град Скопје изречени се вкупно 116 мерки, меѓу кои за возење без возачка дозвола 6 санкции, 5 за непрописно престројување, 7 за користење мобилен телефон. Изречени се 6 санкции за минување на затворен сигнал или црвено светло, 4 за управување под дејство на алкохол и 57 санкции за непрописно паркирани возила. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, за да имаме подобра и посигурна безбедност во сообраќајот. Во текот на изминатото деноноќие на територијата на целата држава, по однос на мерката за лична заштита на лице, регистрирани се 399 прекршоци. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да се почитуваат превентивните мерки и протоколи донесени од владата, се со единствена цел за брзо и ефикасно справување со COVID-19. Градиме системски решенија за најранливите граѓани да добијат домување, пристап до здравство, образование и вработување, изјави министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска. За имплементација на 4 иницијативи во општините Прилеп, Битола, Кичево, Берово и Штип обезбеден е грант во износ од 3,2 милиони евра. Со овие средства ќе се подобрат и унапредат условите за домување на ромските семејства, кои живеат во длабока сиромаштија, но и ќе се подобри и зголеми нивниот пристап до социјални, образовни и здравствени услуги. Проектите опфаќаат легализација на нивните куќи, подобрување на инфраструктурата и безбедни услови за живот, поправка и реконструкција на нивните домови, вработување на младите роми, поддршка на роми ученици со туторство после училиште, како и подигнување на свеста за еднакви права и пристап до здравствена заштита. Со овој проект во Прилеп, во населбата Трисла, ќе се легализираат куќите на 700 ромски домаќинства. Ќе се легализираат имотите на 5000 роми во населбата Баир во Битола. Во Штип ќе се легализираат 1027 куќи и 40 куќи во Берово. Овој проект опфаќа изградба на нови живеалишта, 50 куќи во Штип, 30 станови во Кичево, а истовремено ќе има реконструкција на 50 куќи во Прилеп и 15 куќи во општина Берово. Во делот на образованието, со програмата Туторство после училиште, ќе бидат поддржани 200 ученици роми, а ќе се работи и на зголемување на вработливоста на 150 роми преку различни програми за вработување.
Целта е да се овозможи подобрување на социоекономската инклузија на ромите, да се подобри пристапот до јавни, образовни и здравствени услуги, планирање на семејството, промоција на програми за пристап на пазарот на трудот на млади роми и жените ромки, како и собирање на податоци за креирање на идни политики. Во имплементација на проектот ќе бидат вклучени локалните власти, како и јавни служби, како што се центрите за социјална работа, подрачните служби на Агенцијата за вработување, здравствените установи на локално ниво и образовните институции. Министерството за труд и социјална политика како дел од новиот закон за домување го вклучува социјалното домување, што ќе придонесе за системско решавање на проблемот со домувањето на најранливите граѓани. Почитувани, Министерството за труд и социјална политика и понатаму ќе дава поддршка во имплементација на проекти кои придонесуваат за подобрување на стандардот, условите за живот на сите ранливи категории на граѓани, вклучително и ромите. Продолжуваме да работиме на имплементација на стратегијата на ромите и обврските презнемени од Познанската декларација, која, патем речено, беше наша иницијатива на самитот за Западен Балкан за интеграција на ромите во склоп на процесот на проширување на Европската Унија. Времето утре сончево со умерена облачност, предпладне по одделни котлини ќе има појава на магла и ниска облачност, ќе дува слаб до умерен јужен ветер. Температура во интервал од 4 до 18 степени. Пролетни температури најавуваат метеоролозите за утре. Ова беше се во вестите на КТВ. Имајте секое добро со нашата програма.